Благодарам, председателке. Ја формално правно ќе се повикам на член 81 став 4, но ќе бидам искрен и директен како и секогаш и ќе кажам дека најмногу ова процедурално го искористив да го изразам својот револт. Не е можеби говорница овдека со место за револтот, но сметам дека некои работи се веќе тенденциозни и дека се веќе евидентни. Не смееме да збориме на празно, кога имаме вакви неколку седмици веќе наред закажани, каде што ја верувам дека подеднакво голем интерес ќе има од сите наши колеги и пратеници да присуствуваат и да учествуваат во истите. Не може некој да ме увери дека има некој во оваа држава, во овој парламент, кој што може да каже јас ќе направам денеска приоритет, ќе одам на седницата да ќе дискутираме за уставните суди, кој што и како е многу важна седница, а да го занемарам учеството на анкетната комисија и за расправата на две такви големи трагедии каде што се уште нема одговорност. И ја тврдам дека подеднакво многу се заинтересирани сите да учествуваме таму. Јас сум кажал, основната разлика меѓу ВМРО, ДПМН и СДСМ е тоа што за разлика од СДСМ кој што само сака да каже, ние сакаме и да слушаме. Сакам да слушам што мисли јавноста, сакам да слушам што вели председателот, каква дискусија има, какви се аргументите, какви се контраргументите, за да можеме да направиме добар став и најдобро можно решение. Не е само да кажеме. Затоа сум изреволтиран. Не можеме да направиме такви моменти. Како да не помислиме сега дека се стават две такви важни теми со цел да се потисне расправата на еден катастрофален кандидат кој што не чека. Нема да зборам за кандидатот, ќе имаме дискусија, после ќе се пријавиме за збор. Ќе ги отвориме сите аргументи. На крајот на кришата дозволете барем ако сум во нешто грешен да ме демантираат. Или тука или на таа седница. Имаме бизарни ситуации кај што ни гинат луѓе живи ни горат. И ние сте спрешени за дискусија, а имаме распоред цело време. Колегите беа до 3 часот наутро, сите од парламентарната опозиција, ревности посветени, зашто и сега не би можеле да станеме плюс. Само во насока да имаме добра дискусија, квалитетна расправа. Имаме денеска кандидат кој што магистрирал пред многу кратко време кај еден друг кандидат, сега што треба да се искажеме, на крајот на криштата можеме и да видиме ако не помине овој кандидат, зошто уопште да дискутираме за следниот. Нели е легитимно тоа да го отвориме? Зошто е проблем за да направиме простор и време кога е собранието нели во постојано заседавање обилена фраза на председателот? Зошто овдека да немаме 50 на наши колеги и истите тие да бидат горе? Дополнително на тоа што пратениците од мнозинството воопшто не се ни појавиле на комисијата, а повторно се преклопени термините. Како да не помислиме дека се сосема издржани, а веќе се потврдуваат стравови и сомневања што ги искажавме на претходните седници, кога побаравме потенцијалните кандидати да ни се обрадат тука. Дали можеби исто е таа во насока да се намали интересот? Па на крајот на кришата еви ние парламентаристите ако успеавме да бидеме истовремено со некој чудо на 3 комисии па да трчаме на пленарна сала меѓу медиумите не можат. Зошто да искратиме на јавноста доволно информација или расправа? Без оглед кој е во право. Зошто да скратиме можноста на некој да не демантира како што го кажаме претходно или да се потврди определена работа? Зошто бегаме од дискусија? Зошто понатаму се чудиме кога Европската унија ни укажува директно дека е нетранспарентни? Да, ние знаеме, владата има проблеми со планирањето, со ефикасноста, со многу проблеми. Зошто да дозволиме тоа да ни го пренесе или преслика во овој законодавен дом? Тоа ни остана понатаму во дискусија да ќе видиме. Се надевам дека ќе ни се придружат и останатите пратеници. Благодарам.